пасните на Виви, Штурецот и мравките од вълшебната шума. Беше лето. Еден штурец од утро до мрак весело си свиреше во тревата во близина на вълшебната шума. Мравките, кои поминуваа покрај него додека работеа, секој ден ја слушаа неговата весела песна. Па таа им помагаше полесно да ја вршат тешката работа. Тие собираа храна од една далечна ливада и ја носеа во мравјалникот во шумата. Всушност, тие собираа зимница. Да, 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 за да имаат што да јадат во текот на зимата. Ням, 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 ням. „Свири, Штурецу, свири!“ му велеа мравките додека поминуваа покрај него. А тој свиреше ли свиреше, свиреше без престан. Но топлото лето помина и дојде дождливата есен. А по есента следуваше студената снежна зима. Мравките се грееа во мравјалникот, јадеа зрнца жито и пиеа топло чајче, кога одеднаш некој тропна на вратата. Троп, троп, троп. О-о! Па тоа беше Штурецот. Леле, гладен и премрзнат. „Ве молам, пуштете ме да се стоплам. Ако имате и да ми дадете нешто за јадење, ќе ви бидам благодарен“, им рече тој на мравките. А мравките помислија да му кажат дека храната е нивна и дека ја заработиле со својот труд. Но потоа се сетија на неговата весела музика. Музиката што им помагаше полесно да си ја вршат работата. Па да, тој свиреше за нив, а сега беше нивен ред да му се одолжат. Да, да. Другарчиња, мравките го примија Штурецот во нивниот дом. А тој им свиреше во текот на целата зима. Оти, другарчиња, па тој беше музичар по професија. Да, свирењето му беше работа и со него си ја заработуваше својата зимница.